Возот од Скопје до Велес доцни еден час. Меѓународниот железнички сообраќај е во прекин поради попуштен мост. Вакви вести се карактеристика за македонски железници. Дотрајани пруги, мостови, локомотиви и вагони, чести одрони, скап товарен сообраќај. Сето ова доведе државната железничка компанија да е неатрактивна за корисниците. Од ден на ден долговите се трупаат, а државата нема решение за нејзин спас. Маријан Вистески речиси целиот свој век го помина во оваа компанија. За тешката состојба во која се наоѓа железницата, тој прстот го вперува во државата. Ние железничарите имаме една изрека да кажеме, железница е скапа играчка. Не може железница да некој да кажам народ не се зафракава. Неспособни влади уна за сите можам да кажам, ја доведува железница буквално до питачки стап, гледате најголеми загубари, ние не се чудиме што е тоа. Меѓутоа да не се повторувам, секоја година гледаме кога ќе има буџетот, повторно се кратат средства од железница, и како резултат на тоа е ова што е денеска железница доведена. Македонски железници се состојат од две компании, едната која ја поседува инфраструктурата, а другата е одговорна за транспортот. Вака како што се поставени, и двете постојано прават огромни загуби. За само 6 месеци годинава првото е во дупка од околу 700.000, а второто предпријатие има загуба од речиси 2 милиони евра. Државата најави дека ќе го продава транспортот. Во прилог на оваа најава се и бројките дека во Македонија само 4% од карго транспортот се превезува со возови, а дури 96% со камиони. Тоа е нешто што го нема никаде на друго место во светот, изјави пред две години тогашниот вице-премиер за економија Кочо Андјушев. Токму ова го прави железничкиот транспорт премногу скап за индустријата, но и ги уништува патиштата во земјата. Железничкиот транспорт е најекономичниот транспорт посебно во индустријата. Затоа и бизнисите во земјите од развиениот свет го користат најмногу. Поради бирократските процедури, но и високите цени на кои се жалат бизнисмените, кај нас железничкиот транспорт учествува со многу мал процент во однос на вкупниот транспорт на стоки. Со продажбата на транспортот, владата се надева дека ќе најде инвеститор кој ќе ја подобри целокупната состојба и ќе ја направи железницата многу поатрактивна и за фирмите, и за патниците. Но загрижени се вработените. Поучени од лошите искуства од минатото, кога после продажба на државни компании, приватниот газда го намалува бројот на работниците, тие велат дека во овој случај простор за тоа нема. Женица не е превработена. Верувајте, има колеги кои што работат две работни места, кои што прековремени сати се прават. Женица не е превработена. Јас кога се вработив, женица имаше преку 12.000 вработени, сега двете предпријатија, значи некаде со околу 2506. Женица не е преработена, дори тоа е проблемот што треба да се вработи во женица кадар стручен кој што ќе знаат како да го извадат предпријатијата, не кажам двете предпријатија од оваа состојба која што се наоѓа сега моментално. Пред неколку години возниот парк на железници беше обновен со купување возови од Кина. Сепак ниту тоа не ја подобри финансиската состојба на предпријатието. Дали спасот е во приватизацијата или државата ќе остане лош газда, ќе се знае од како ќе заврши скенирањето и ќе се одлучи дали за железници ќе се бара нов газда, ќе се избере моделот на јавно-приватно партнерство или состојбата ќе остане како и досега.